цркаво, сочно, вкусно пилешко. Ова што гледате пред мене е суштината на приготвувањето на пилешкото месо. Пилешко во својата највкусна форма. Со секое залаче можеш да го почувствуваш предпознатливиот и уникатен вкус на KFC, легендарниот ресторан кој сега е присутен и кај нас. Но што е потребно за да се стигне до совршено парче пилешко? Пилешко кое го има вкусот на домашно приготвен оброк и кое секој пат е со истиот врвен квалитет? Истото прашање за среќа си го поставил и полковникот Сандерс. Полковниче, пред 70-тина години, а неговиот одговор? Неговиот одговор ќе го откриеме таму каде што се случува магијата. Тоа што повеќе од 70 години KFC ја брани титулата за најдобро пилешко, значи многу. Тоа значи традиција, квалитет и посветеност. Секој член на тимот во нашите кујни е посветен на подготовка на уникатни пилешки специјалитети кои имаат вкус на домашно подготвени оброци. Притоа, запазувајќи ги на високите санитарни стандарди и политики за мијење раце и лична хигиена. Пилешкото месо, како и сите останати состојки, мора да поседува строго дефинирани сертификати за квалитет и безбедност на храна. Во случајов, станува збор за свежо, непроцесирано пилешко месо, кое специјално за KFC Македонија се увезува од најпознатите европски производители, кои нудат гарантиран квалитет и контролирано потекло. Секое парче месо поминува низ 5 фази на внимателна рачна подготовка, која е строго дефинирана. Процесот започнува со одмрзнување на месото, кое потоа се мие. Откако убаво ќе се измие, месото се маринира со едно од двете маринади, оригинална или пикантна. За приготвување на месото се користи специјална опрема, која е стандардизирана во сите KFC ресторани. Маринираното месо внимателно се бредира со легендарните 11 тајни билки и зачини на полковникот Сандерс, кои се се уште една од најдолго чуваните тајни во светот. Сега, конечно, е спремно за пржење. Една од тајните во оригиналната подготовка на совршена пилешка филета се специјалните фритези под притисок, кои месото го прават крцкаво однадвор, а совршено меко во внатрешноста, не дозволувајќи маслото да продре во срцевината, или како што го нарекуваат експертите, Golden Chicken Standard. За да се осигури овој стандард, секој ден главниот шеф на ресторанот прави контрола на месото со четирите сетила за мирис, вкус, изглед и температура. Секое парче има стандардизиран рок на чување откако е подготвено и на гостите секогаш им се послужува пилешко месо во неговата најдобра форма. Притоа, единствениот директен контакт на пилешкото откако ќе излезе од нашите фритези се вашите раце. Секој оброк има уникатен рецепт според кој се приготвува и особено е важно да се запазат сите процедури со цел да се гарантираат квалитетот и вкусот кои се својствени за KFC. Секое парче мора да биде совршено и секогаш тазе. А совршенството бара време и внимание. Комбинацијата на најквалитетното пилешко, зачинето со 11 тајни билки и зачини, приготвено според највисоки стандарди. Секогаш тазе. Секогаш крцкаво. И секогаш приготвено со многу љубов. Е, ова е рецептот на уникатното KFC искуство. Едноставно, тврдно пилешко.